Телевизија Ново, денеска со брендирано мобилно студио, протестира во знак на револт против притисоците што специјалното јавно обвинителство ги врши врз медиумот преку политички прогон на нејзиниот сопственик Сеат Кочан. Дел од тимот на телевизијата денеска символично од пред седиштето на Здружението на новинари на Македонија побара поддршка и солидарност од новинарските здруженија. Главната и одговорна уредничка на телевизија Нова, Билјана Василева Трендафилова, очекува дека ЗНМ ќе го прекине молкот и ќе излезат со став за последните случувања со ТВ Нова. Го повтори ставот дека специјалното јавно обвинителство со случајот против сопственикот на телевизијата Сеат Кочан сака да направи удар врз медиумот. Очекуваме да престане молкот од Здружението на новинари на Македонија, кои после една недела немаат никаков став, забелешка, изјава во врска со притисоците со кои се соочува нашиот медиум. Одбравме мобилно студио за да бидеме поблиску до граѓаните, бидејќи тоа е и нашата основна и примарна цел. Ние работиме и сме во служба на вистината и на граѓаните, да ги информираме од прва рака за сите случувања. Новинарството не е криминал, новинарството е професија која треба слободно и демократски да ја работиме. Тоа е загарантирано и со сите конвенции, со Европската конвенција за човекови права. Велам, новинарството не е криминал, денеска на мета е телевизија Нова, а утре на мета може да биде кој било друг медиум или поединец од страна на специјалното јавно обвинителство. Претседателот на ЗНМ Насер Селмани на наше барање даде изјава за телевизија Нова, но беше со воздржан став. Вели дека Здружението ја следи внимателно состојбата со ТВ Нова, но ќе реагирале кога ќе проценеле дека станува збор за политички притисок. Во тој момент, кога ние јасно ќе увидиме дека процесот е покренат против сопственикот со цел да се наштети на телевизијата, тогаш на оваа, на било која друга власт, ќе им излезе, ќе им речеме дека тоа не смеат да го направат и ќе нашите колеги не треба да се сомневат дека ќе имаат нашата поддршка. Меѓутоа, повторувам, ние не штитиме сопственици на медиуми, ние штитиме медиуми и новинари. Тогаш кога ќе видиме дека некој се обидува да ги злоупотребува институциите за да врши притисок врз медиумот или новинарите, тогаш знаете дека ќе имате нашата поддршка. Протестите на телевизија Нова продолжуваат и во следниот период, од денес и со брендирано мобилно студио на повеќе локации. Во текот на вчерашниот ден уредничкиот тим на телевизија Нова се обиде да стапи во контакт и со еврокомесарот Јоханес Хан и да му ја објасни состојбата, но тој немаше време да ги сослуша. Голем број на граѓани, новинари, претставници на бошњачката заедница и вработени во компаниите, секојдневно на мирен протест ја даваат поддршката за телевизија Нова и сопственикот на телевизијата и бараат да престанат притисоците врз медиумите.